Организирана краводарителска акција по повод 3 мај, денот на слободата на медиумите. Во таа чест, денес во просториите на Црвен крст заедно со Институтот за трансфузиона медицина се организираше краводарителска акција во период од 9 до 14 часот. Црвен крст на Штип во соработка со Оригиналниот центар за трансфузиона медицина Штип организира краводарителска акција со медиумските работници од 9 до 14 часот во просториите на Црвен крст. Оваа акција ја организираме по повод 3 мај, денот на слободата на медиумските, денот на слободата на медиумите. Па така денес очекуваме голема посетеност на оваа краводарителска акција, секако и секој граѓанин кој што има желба да дарува крв и да спаси нечи живот, денес во просториите на Црвен крст Штип може да го стори тоа. Да се дава крв е нешто најдобро, вели краводарителот кој доаѓа од Шпанија и вели дека овој пат е 3-ти пат да дарува крв овде во Македонија. 3 пати. Туку во Македонија? Да. 2 години, ама до мало дојдам многу, само 9 години не дојдам и забрави да зборам. Што значи ова за тебе? Што? Што значи ова за тебе давањето крв? Оти, тоа е добро, ја Шпанија го правам, се плаќам од игла, ке го гледаш. Посочуваат дека очекуваат голема посетеност, па повикуваат секој граѓанин кој има желба да ги посети просториите во кои се реализира крводарителската акција.